Мостот на река Брегалница, што ја поврзува општина Зрновци со источниот регион, конечно ќе се гради. Во тек се подготвителните градежни работи. На местото на стариот и дотраен мост, што страдаше од поплавите минатата година, ќе биде изграден нов со должина од 100 метри и ќе биде поставен на осум носечки столбови. Изведувач на работите ќе бидат компаниите Фросине и Гранит од Скопје. Општина Зрновци ќе започне со поставување на бетонски пропусти како можност за сообраќајно решение преку реката Брегалница за лесни моторни возила. Паралелно со ова очекуваме компанијата, избрана за изведувач на градежните работи на местото, Фросине и Гранит, деновиве да започнат со своите активности со отстранување на оштетениот мост и градба на нов. Средствата за овој мост се обезбедени од Европската Унија од програмата за штети од поплавите во 2015 година. Овие средства се добиени преку UNDP, кои ја спроведува тендерската постапка за реализација на мостот.